Домашните цени на раногрдинарските култури мора да ги следат берзанските, а трговците да ги намалат цените на овошјето и зеленчукот, изјави денес вице-премиерот за економски прашања Фатмир Бетики. Мнозинството на количините кои што се потреби во нашата земја се увозни и следиме берзанските цени. Ако таму има пад на берзанските цени, ќе останеме на ставот кој што го кажав, дека ќе очекуваме да трговците ги намалат цените исто така. На прашањето која е пораката довеле трговците кои се занимаваат со увоз и продажба на овој вид производи, Бектеши говори: ова е пораката кон сите кои што се занимаваат и со голема трговија и со трговија на мало, да ги следат берзанските цени. Секое намалување таму треба да значи намалување за нашите граѓани на цените на токму овие производи. Овие реакции доаѓаат по серијата намалување на цените на некои основни прехранбени артикли, но и рапидно зголемената цена на кромидот кој стигна до 90 денари, но и на други земјоделски производи.